Искуството најмногу тука се сведува на тоа што е мојата работа. Мојата работа е, нели, да ја гледам големата слика, заедно со тимот со кој што ја градиме. Всушност, јас сама не можам ништо да постигнам. Јас можам заедно со сите луѓе околу себе. Фокусот секогаш јас сакам да ми биде, освен, нели, големата слика, стратешки како треба да се движиме. Од една страна имам помош за тоа што Represent Communications Македонија е дел од Represent System, каде што тука има многу умни луѓе кои што гледаат исто така, анализираат што е тоа кон кое треба да се свртиме. И ако се вратам назад пред 8 години кога почнавме, по мене тука имаше еден начин како функционираа работите. Имаме клиенти, на клиентите им се потребни тие и тие услуги, се договараме да се испорачаат тие услуги, потпишуваме договор, работата си врви. Многу ups and downs, лево, десно, надвор од боксот немаше. Меѓутоа, во последниве години, како почна и самиот начин на живот, ако можам да кажам, да се трансформира, дали е тоа постпандемиски, дали е тековите се такви, дали технологијата си го наложи тоа. Не знам, веројатно е микс од сето тоа. Веќе фокусот се движи таму каде што кои се очекувањата и што е тоа што на клиентите навистина им треба. Што е тоа што ние треба да го понудиме? Зошто треба да се развиваме и треба да бараме ниче пилари на комуникација кои што во денешно време се потребни.